Седумчленото семејство Младеновски од село Кучкараво мака мачи да ги покрие основните потреби на петте деца, од кои две близначиња. Иако таткото Предрак е вработен, неговата плата не е доволна за да ги покрие основните трошоци, необходни за преживување на семејството. Поради неплатени сметки за електрична енергија, без струја веќе 5 месеци, живеа 31 годишниот Предрак, неговата сопруга Диана Младеновска и нивните 5 малолетни деца. Бараат помош од хуманите граѓани и компаниите. Нема 10.000 денара, тој е плата све. Не може да постигнете да... Не може да постигнеш. Со 10.000 денара не бива ништо, само 5.000 денара за млеко се навал. Фала му на тога Мирко Дражат, за да даде ми краву, две крави да ги да не ги платам 5.000 денара млеко. И тој се благодарен на човека, што ми е дал. А во моментов имате проблеми со струја, со сметку, со струја. 30.000 денара. Тоа 30, да. Исклучена ви е струја. Да, 4 месеца, 5. 5 месеца нема струја. Со на светју се. Нема нека цели, нема безедење. За деца ја жена се нема безедење. За деца да има само. Три у школу ми идев. Семејството има потреба и од облека, храна, обувки. Иако имаат 5 деца, не користат никаков додаток од Министерството за труд и социјална политика, дури ниту детски додаток. Предрак работи во приватна компанија, а потоа помага во селата за брашно, или како што вели, за 100 денари. Користите нешто социјални некои примања? Не, не. Ништо детски некој. Додаток? Ништо не. Ништо не имамо. Ништо не имамо, тоа е само тај плата што го пушта газ во банка. Другата не зема за трето дете, со оглед на фактот дека имате 5 деца. Да, 5 деца има неги следуе. Значи детето намо што беше 3 години, беше не го фати тој закон. А треба намо да тие 3 месеца. Од Црвен крст Куманово истакнаа дека ќе помогнат со прехранбени и хигиенски пакети, но проблем е неплатената електрична енергија. Долгото 30.000 денари надвиснал над плеките на Предрак. Од Ева навела дека ќе го разгледаат случајот и како сите ранливи категории ќе понудат решение за овој конкретен случај. Но не е само неплатената сметка проблем. Семејството Младеновски честопати гладува, а садат само лук и кромид. Затоа сите добронамерни граѓани, компании и сдруженија може да им помогнат на оваа семејство во кое трите од петте деца одат на училиште.